Ние поминавме низ еден период на избори. Јас секојдневно во кампањата кажував дека се спрема сценарио, дека тоа сценарио веќе беше и започнато, но дека следува сценарио на неколку чекори, за двојазичност, за напад на унитарноста на државата, кантонизации, и тоа го говорев секој ден. Многумина ме сватија сериозно и не поддржаа. Некои од луѓето не ни веруваа. Мислеа дека тоа го правиме само во кампања, затоа што сакаме да собереме гласови и да ги намалиме гласовите на СДСМ. Но денеска, многумина од тие кои што тогаш така мислеа, почнуваат да мислат различно, затоа што гледаат што се случува. Почнуваат да се будат, бидејќи сценариото продолжува да се реализира. Така што сакам да им порачам на сите граѓани дека ако сметаат и ако планираат со седење дома и гледање телевизија, дека некој друг ќе им ја одбрани државата, длабоко се во заблуда. Државата може во ваква ситуација да ја одбрани само народот.